продолжуваат проблемите со кучињата скитници во градот. За да ги заштитат своите деца, група граѓани иницираа петиција во која се бара повторно да продолжи со работа Делчевскиот стационар за кучиња, кој беше единствен во регионот, а втор со ваков капацитет во Источна Македонија. Петицијата произлезе само иницијативно од страна на граѓаните, на кои на пат до своето работно место е едно најчестите појави име средбата со неканетите гости. Се бајле во работа, кога одиме во 5 сато, има многу кучишта, многу, премногу, значи, бех нападната лани и сега секое се бајле и од причина што има деца во школа што родители ги пушта, што не знаат нините деца дека се нападнати од кучишта. И имам апел до собрање, бех во кај Круме, бех во управа за приходи, там сам во полиција имах јавено. Секој ми вика, ние не сме надлежни за тоа. Бев во бригалница лани, вика дека не смееме да ги тепаме. Имам зборувано со Круме во собрање дека има многу поплаки од народ дека са ги кучишта нападали и дека треба некоја иницијатива. Никој не сакаше, срам ги да зборува пред камерите или ги е страх, не знам. Ја се одлучих за тоа сама да потегнем. Апел е да се заштитат, не да ги утепа, да се заштитат некаде, да некој сгрижи во стационарот некаде. Држава ги штити кучишта, а народот кој ги штити? Никој. Не дай Боже некој дете да ги растргнат од школа, ево, пушти го родитело. Кој е крив? Кој ќе тужат? Кој ќе одговара за тоа? Никој, значи. Значи, држава за кучишта се грижат, а за народу не. Имам околу 200 подписа зберено, кидам во понеделник во собрање и ќе видиме кој е надлежен да се распитаме како и што. Најкритични се местата од Обштинското основно училиште Ванчо Прке до детската градинка, вели граѓанинот Војоново Селски, чиј ресторан е во непосредна близина до училиштето, место каде тој со цел да им помогне на исплашените деца, секојдневно брка и по десетина кучиња. Па едно пред 10-15 дена, доаѓаќи ја на работа са бајле, 10-15 кучиња, едно дете таму маленко со пето или шесто одделени од основното училиште Ванчо Прке. Налегнаа го на земи, привика чичко, чичко, одбрани ме, отрчах од брани го, донесо го детето, внесо го тој и го однесох после до школата. Имаше можда 15-20 кучиња. Во тој случај, надлежни институции нити сам пријувал, нити сам тржил. Ако има некој надлежен да покуша да може да го решава тој проблем, нека го решава. Бидејќи опасно е за децата са бајле, родителите ги доводат секоја заран до вратата на основното училиште. Поплаки од граѓаните потврдуваат и од Обштинскиот надлежен инспекторат, а од Обштината најавуваат продолжување на проектот со кој ветеринарната станица Здравје минатата година фати, вакцинираше и кастрираше околу 240 кучиња. За овој проект минатата година Обштината на оваа ветеринарна станица и издвои 240 000 денари.